На синоќешното трето редовно изборно собрание на Општинската организација на Нова либерална партија од Прилеп, во присуство на највисокото раководство на оваа партија, инаку партиципиент во актуелната власт, беа избрани работните тела, претседател и членови на Општинскиот и на Надзорниот одбор, а беа донесени и одлуки и други акти засновани на партискиот статут. Исто така, новите либерали ги утврдија и партиските ставови околу актуелната политичка криза во земјава. Нашиот став беше и порано познат, дека од политичка криза се излегува со регуларни и во случајов вонредни парламентарни избори. Затоа нашиот став го имавме и на 24-ти и на 5 јуни, не го сменивме. Овај пат ставот не е различен со тоа што цениме дека треба да се случи следното. Значи, мора да се седне на маса меѓу четирите политички партии кои го потпишаа договорот во Пржино, ако може да учествуваат и партиите што немаат парламентарец, и да се јасно и децидно прецизира денот на одржување на изборите. Согласно јасно прецизираниот ден на одржување на вонредните парламентарни избори во Македонија, треба да се регулира со рокови ажурирањето на избирачкиот список, слободата на медиумите, сето она што го бара опозицијата. Според Василевски, политичките субјекти во земјава, како од власта, така и од опозицијата, имаат капацитет да се изборат со политичката криза, но за тоа неопходни се итни избори. Самостојно можеме да го направиме тоа. Ова што се случи е веќе случајно и не можеме никого да окривуваме, без разлика што имаме свои ставови во тој дел, во овој момент мислам дека нема потреба да збор. Имаме сила и треба да го решиме ние во Македонија сето ова. Мора да има избори регуларни по сите прописи. Се што има, значи, опозицијата што е согласно законот замерки, треба да се исправат, ако ги има, и да одржиме избори и да пратиме јасна порака дека ние можеме и од оваа криза да излеземе и можеме да одиме напред. Инаку, Новата либерална партија, по отцепувањето од Либералната партија на Стојан Андов пред неколку години, е дел од широката коалиција на владеачката ВМРО-ДПМНЕ.